Ниту на денешната средба со ЗЕЛС, мандаторот Христијан Мицкоски не ги откри имињата кои ќе бидат дел од новата влада. Сепак, според извори на ТВ21, се споменуваат следниве имиња. Се очекува генерален секретар да биде Панче Тошковски. Министер за одбрана се споменуваат имињата на Игор Јанушев и Владо Мисајловски. Министер за внатрешни работи се споменуваат имињата на Александар Јанев, Панче Тошковски, Игор Јанушев. Министер за правда од Знам, министер за заедници Љупчо Димовски, министер за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски. Министер за економски прашања е од Алтернатива. Министерка за финансии Гордана Димитриевска, министер за економија и труд Бесар Дурмиши, министер за енергетика Сања Пожиновска, министер за земјоделство Цветан Трипуновски, министер за здравство Арбен Таравари, министер за образование и наука Весна Јаневска, министер за транспорт Александар Николовски, министер за екологија Изет Меджити, министер за спорт Борко Ристески.